Во цела држава се конечни резултатите за избор на советници, освен на три места во Шуто Оризари, каде во недела ќе се прегласува првиот круг, откако е утврдено дека теоретски прегласувањето може да има влијание на конечните резултати. Таму беше поништено гласањето поради преправање на записници, а избирачките одбори беа разрешени и им се закануваат кривични пријави. Во овие три избирачки места, по направената симулација, е утврдено дека можно е да има теоретско влијание бројот на запишаните гласачи во овие три избирачки места на распределбата на мандатите во Советот, така што Државната изборна комисија, врз основа на наведеното, согласно одлуките на Управниот суд за поништување на гласањето, одлучи гласањето на овие три избирачки места во општина Шуто Оризари за избор на членови на Совет, значи само за избор на членови на Совет, да биде повторено на 2 ноември. Во вториот круг изборите на поништените места ќе ги спроведуваат избирачки одбори од Петровец и Сопиште. 44 градоначалници беа избрани во првиот круг, а во 33 општини ќе се гласа во вториот круг. Во Гостивар, Врапчиште, Центар Жупа и Маврово Ростуше, каде што не беше исполнет цензусот од една третина од гласачите, ќе има нова изборна постапка која ќе почне по објавувањето на конечните резултати од вториот круг.